Секоја недела, црквите низ целиот свет ги отвараат своите врати за луѓето да можат да се соберат, да го слават Бога, да растат во верата и да го обноват својот дух преку надежта што се наоѓа само во Божјиот збор. Но, за многумина, неделата е ден како и секој друг. Тука е приликата за службата на Гидеоните. Како мисиска продолжена рака на црквата, Гидеоните доаѓаат до луѓето таму каде што се на нивниот животен пат, со делење Библии и лично споделување на пораката за вистинската надеж на оние кои се изморени, болни и обесхрабрени, на сите генерации, по мали и големи градови, низ временски зони и рурални области, се до крајот на земјата. Така, мажи и жени, момчиња и девојчиња, можат да откријат кои се во Христос и да го живеат животот како Божји деца. Гидеоните никогаш не ја работеле оваа работа сами. Цркви како вашата ја прават оваа служба силна и ефикасна низ културите и јазиците во околу 200 земји и територии низ целиот свет. Гидеоните пред се се членови на своите цркви, зависни од Божјиот народ за поддршка преку молитва, донации и раст на членството, затоа што, во крајна линија, сите ние ја делиме истата визија: борба рамо до рамо за вера во Евангелието, радосната вест, за да ги доведеме луѓето до Христос.